Советничкото мнозинство ја поддржа одлуката за заштита на градските јавори кои се прогласени за споменици на природата. Предлог програмата за заштита на платанови стебла според претседателот на Советот Колев ќе се имплементира преку годишни програми за заштита на платани на територијата на општина Велес. Станува збор за седум јавори кај кои долго време не се спроведени санитарно-заштитни мерки. Од страна на градоначалникот на општината формирана е стручна екипа за процена на состојбата со прогласените поединечни стебла од платан и состојниот платан за споменици на природата на територијата на општина Велес, која изврши прелиминарна проценка на состојбата, ги одреди приоритетните стебла на кои им е неопходно спроведување на санитарно-заштитни мерки. Од Управата за животна средина добиено е позитивно мислење за спроведување на санитарно-заштитните мерки на платаните, кое е во прилог на предметната програма. За реализација на оваа програма потребни се 343 446 денари, кои ќе се финансираат од буџетот на општина Велес, со средства предвидени во програмата за активностите на општина Велес во областа на заштитата на животната средина во 2014 година. Граѓаните веќе извесно време апелираат за да се превземат мерки за заштита на овие споменици на природата. Пред извесен период на јаворот на Сармаале беше стопирано поставувањето на некролози, но низ гранките на дрвата и понатаму се испреплетуваат куп кабли кои претставуваат дополнителна опасност за нив. Велешани и денеска истакна дека засега грижата за јаворите не била доволна, а дел од нив се сомневаат дека во иднина нешто ќе се промени. Ја поздравувам, меѓутоа дали ќе се оствари тоа тешко. Како заштитени, они ги уништија. Приведејќи, кога ги сечевме, ние тука нонстоп седиме, се нестручно ги сечеа. Јас го донесов еден човек, Ордо Попандов, бившиот директор на оваа, што е тата мата за шумиве, вика не се сечат плански. Припредејќи, тука е оваа дрво што стои, ево има дупка, он стручно го кажа, вика требаше да се пресече скроз, привидејќи, вика, има е скапано и сега, вика, по него водата ќе го скапи целиот нагоре. И кога се сече, вика, под косина се сече и со специјални лакови, не знам, тие се заштитуваат. Да ги заштитуваат јаворите затоа што ова е символ на градот. А понатаму оставам на државните институции што тие ќе мислат. На општински. Ја мислам дека ќе направат нешто, па здравје понатаму. Самото време ќе се докаже како ќе биде. Сите јавори во градот се заштитени со одлука на општинските власти уште од 1989 година. Покрај оние во градот, заштитени споменици на природата се и јаворите по текот на Бабуна од Пешти до вливот во Вардар, како и по текот на Тополка од Превалец до вливот во Вардар.